Она ме држи као куче. Со тоа. Ова све искрено е. Јас сум гостувал во телевизии, ова све е, значи, си знае жената и тоа го поштувам. Она, кога бевме млади, јас свирев акустика, немаше работно време. Она 2,5 сат, до 2,5 имам дозвола, што правиш, правиш. После 2,5 дома. Пушта порака. Купи млеко, чоколадо, што сакаш. Така. Да. Не напишам ока, она звони. Така. Ба, кај да си, што да си? Така. И така да ја ко кученце. Така. Кога осеќа дека без неење, Малце ќе та повлече со јажето. Да, си знае. Да. Она Значи сте се погодиле како пар. Да, не, ја вика едно време Клеопатра, она матичен доктор беше на сите доктори, на сите музичари. Знам, тоа сум го слушнала. Да, со тоа што некои знаат да поштува, некои не знаат. Така. Меѓутоа како фамилија никад не сме ставале на вага, затоа викам дека Ако има Господ, па праќа. Да. Така. Еве се, она сега отвора ординација што премногу убава. Со среќа нека е. Да, фала, сте живи, здрави. Ќе има отварање, ќе се слушни.